Нашиот денешен гостин го познавате сите од малите екрани, а него го познава и од радиостаниците. Димитар Атанасовски на Жешко Столче. Денеска наш гостин е Димитар Атанасовски. Добре деде. Добро ден, Никола, фала ти за поканата. Како си? Па, да ти кажам, поспано. Бога ми јасно. Ти немаш деца, Никола. Водител, бизнесмен, инфлуенсер, за малко и танчар. Што им правиш на парите? На парите ги трошам. Паметно ги трошиш? Паметно ги трошиш? Не знам, според тоа што го имам на имотен лист и недвижност изгледа, не. Ама, гледам времето да си го направам така, за да ни е убаво на сите. Така што парите и не ни се толку важни која станува збор убавините у животот и што можеме да му правиме на слободното време кое што го имам. Се сметаш ли себе си за еден од најдобрите водители кај нас? Не се сметам воопшто. Заради тоа што кај нас е турлитава. Не можеш да кажеш дека еден е најдобар или втор е најдобар или не знам, еве. Конкретно ќе зборам за мене, не зборам за колегите зашто е неблагодарно. Нашава професија е толку деградирана и толку се изместени стандардите што на телевизија можеш често да видиш луѓе кои што не се за таму и многу често можеш да видиш луѓе кои што треба да се на телевизија, а не се на телевизија. Така што не би можел да кажам дека се вбројувам, а и дури и да го кажа некој тој епитет за мене, повеќе ќе кажам дека сакам напорно да работам за да оправдам нечи такви мислења, отколку да сам кажам дека сум најдобар водител. Дали се кажеш за нешто што си направил до сега или може би што не си направил? Па види, за нешто што сум направил не се кавам воопшто заради тоа што сите работи што сум ги правил, што сум ги правил со намера. Значи ништо не сум правил случајно во животот. За нешто што не сум го направил се кавам, сигурно има некои такви работи за кои што сега можеби не ми паѓа на памет, не знам, во средношколски денови да речеме, се кавам многу што не отидов во Словенија да играм фудбал заради можеби тоа што сега ќе бев не знам, професионален фудбалер со две скршени нози у пензија и вратен кафиш да отворам у Скопје. Ама, може би така се наместиле куцките во животот да секојаш се водам со теоријата дека секојаш која ти се затвара една врата ти се отвара нова, така што така требало да биде. Тешко ли е да се екзистира во Македонија? Не, тешко е да се остане со здрав памет у Македонија. Иначе да се екзистира за екзистенција мислам дека можеме сите, иако секојаш има исклучоци. Ама на крајот од денот многу чудно општество сме за функционирање. Значи, се што е by the book во светот, кај нас е обратно направено. И тоа често знае и мене да ми пречи. Меѓутоа, на крајот од денот, знаеш, како лебарки сме, па мора да се адаптираме на средината, да еволуираме, за да нели успееме и да останеме што подолго на планетата. Дали овде кај нас можеме да зборуваме за сериозен маркетинг или се се сведува на социјалните медиуми? А не, можеме да зборуваме за сериозен маркетинг, но за жал, македонските компании се бројат на прсти и се многу ретки кои што вложуваат во сериозен маркетинг, заради тоа што кај нас маркетингот се уште е нова гранка на бизнисите, нова гранка на развој на економијата. Ако во светот постојат маркетинг агенции што работат повеќе од, не знам, 50 години, 60 години, кај нас најстарата агенција е 15 години прекусила, со тоа што и тогаш и тие биле тогаш Дон Кихотовци и правеле нешто што било као зашто да фрламе пари за ова, која дај ќе даеме на нешто друго. Убава професија, благородна професија, јас сплетно околности воопшто не ни очекував дека некогаш ќе работам маркетинг и дека ќе се пронедам во тоа, но пред 10 години кога отворивме Идеја Лаб, сватив дека таа работа ми исполнува и еве сега ми е примарна професија. Дали себе си се гледаш во некоја политичка партија? Во моментов, односно во од сега па надали у будуќе не, инаку сум имал многу искуства со политика, повеќе во младинските сфери, иако можам да кажам дека од тој период на мојот живот имам многу пријателства кои што и до ден денеска ми се активни, многу од луѓето кои што сме се дружеле тогаш и до ден денеска сме во комуникација и тоа го правиме.
и сум научил работи, да речеме, кои што со ниједна друга сфера на живење не би можел да ги научиш. Може би планираш некој нов проект на малите екрани? Не, во блиска иднина, од проста причина што се нема време. Фали ли повеќе шоу бизнес кај нас? Не повеќе, туку фали многу шоу бизнес, заради тоа што мислам дека преку глава ние на сите од политика, од турски серии и од, не знам, дебатни емисии за тоа што би било, кога би било. Фалат емисии кои што ќе го насмеат народот, кои што ќе го разведрат народот, кои што ќе му покажат убавата страна на живењето. Зашто сите знаеме дека струјата е скапа, дека политиката не ни чини, дека никој не сака од регионов и дека не знам што и не знам како. Најмалку што можеме да правиме е барем да пробаме да го разведриме народот, затоа е тоа што жално е кога еве сега пред да доеме баш тоа се чудев, возиш на савајли и застанаваш на семафор и сите се намуртени вече. Жално е што живееме во едно такво општество, ама ги разбирам луѓето. Цела ситуација е таква. И нормално тоа, мислам, и подсвесно ти влијае, не може да си имун на сите работи. Според тебе, што треба да има една жена за да биде совршена? Што треба да има жена за да биде, па не знам, тоа мислам дека е субјективна работа. Тоа што тебе ти се допаѓа кај жена и сакаш да го има, може би мене нема да ви се допаѓа. А тебе што ти се допаѓа? Мене ми се допаѓа, види, јас совршенство нема никогаш, но кога би барал некоја жена што би била најблиску до совршенство, би кажал дека би била жена што знае да те насмее, жена што знае да биде секогаш до тебе и во добро и во лошо, жена што знае да ти помогне, жена знае да ти даде добар совет. Знаеш, она физичкото сега најлесно е да кажам да е згодна, да е висока, да е слаба, да е секоја скоцкана. Мислам, на крајот од денот, да, не привлекува сите физикусот, меѓутоа, кој ќе седнем или кој ќе си легнеме, тие се тие работи кои што мене ме врат, среќен и јас го имам тоа дома. Топ 3 македонски пејачки кај нас, ама Сара да не е меѓу нив. Топ 3 македонски пејачки? Да. Па не знам да ти кажам, искрено, мене многу ми се свија Дина Јашари. У последно време слушав неколку незини ствари. И стварно ми изненади дека постојат македонски музичари кои што прават таква музика. Лара Иванова би ја извоеле вака од помладиве, а од овие по зреливе што се 150 години на сцена би кажал дека Тамара. Тамара е незаменлив вокал. Ти си еден од ретките на кого бракот му е песна. Кој е рецептот за тоа? Земи си пејачка за жена. Тоа е рецептот. Што се смени од како станав татко по втор пат, дали обврските се зголемија? Обврските, знаеш како, Никола? Во животов, како поминува, се поише и поише се зголемуваат обврските. Дали било дете, дали било нешто друго на работа, дали било со првово дете, се зголемуваат, ама па мислам дека тоа е најбавиот предизвик. Заради тоа што сваѓаш дека за тоа живееш и дека тоа ти исполнува на крајот од денот кога си доеш дома и кога ќе почнеш да се гушкаш и да си објаснеш како ти поминал денот со еве ќе зборам и Зилина, веќе човек, карактер, значи има 4 години, ама разговараш со неа, дури и ти контрира, значи нема да. Тоа оди напред го тоа таму, него има дебатна емисија дома, зошто треба, како треба да се прави. Сигурен сум дека така ќе биде и со Кирил, а се променија работите, се смирив многу. Значи ако пред 10-15 години секоја вечер бев излезен, не бев прибран дома. Сега едва чекам да си дојам дома. Како излегуваш на крај со хиперактивна жена како што е Сара? А кој ти рече дека излегувам на крај? Воопшто. Така изгледа. Да, види сега. Знаеш како многу работи изгледаат, ама ништо не е така како што изгледа. Не. На почетокот со Сара, прво и основно, тоа може и Сара го има кажано во некоја емисија, беше многу чудно заради тоа што јас, да речеме, сум имал претходно искуство со девојки кои што не биле толку да терат правдата. Она е све за правда, значи све кај незе мора да е на кантар стаено и да е еднакво и да вако. И на почетокот мене тоа ми беше многу чудно, а на неа па и беше многу чудно како со мене не може да излезе на крај. И како поминува времето, сега баш она, знаеш, колку повеќе поминуваш време со некој, сваќаш дека попримаш од него и станеш како него и баш пред некој ден се смеевме дека во многу од ситуациите сега ја реагирам како неизе пред 10 години,
и она реагира како мене пред не знам 5 години. Така што се менуваат работите, вечната борба е кој да биде управо и кој да излезе на крај, ама интересно е. Три особини што би ги сменил кај неа. Кај неа? Да. Уф. За две одма можам да ти кажам. Значи првото е неодлучност, заради тоа што секогаш ова е, мислам, ќе ти дам прост пример. Одиме на ручек, седнуваме, доаѓа келнер, она претходно ми раскажува, него ни погледно именито. Келнеров доаѓа, вика, дали одлучивте? Ја викам, да, ќе јадам тоа и тоа. Она вика, дај ми уште 5 минути. Доаѓа после 5 минути човекот, она се препотува, уште го разлистува именито, не знаеше како. Зима нешто реда ради, нешто да експериментира, пошто стално е по експериментирањето. На крај носат некоја блювотина, ја го јадам грдото, она го јаде моето. Тоа дефинитивно би го сменил кај неа. Втора работа што би сменил, што она секогаш, секаде сака да излезе скоцкано. Значи, до продавница да иде, она мора тоа да биде ускладено со боите, мора тоа да се погледне на 745 пати пред огледало. Ја, брат, не се замарам. Значи, идам и за сеја за саба, или би ми какај киде со ова неиспеглана мајчка. Идам, првото што ќе ми дојде, го облакам, тоа е тоа и сеја, боже мој, значи, ако дојдеме за да гледаме дали сум пеглан или не, да си одиме одма. А кај неа тоа не е, значи мора тоа да е секогаш скоцкано. И трета работа, па не знам што би сменил, да ти кажам искрено. Трета работа. Сменио овие две. Да, нека почне со овие две, трета не верувам дека нема ни да има. Дали си строг татко? Со Илина многу, да. Ама тоа мислам, тоа ми е од двајцата дедовци. Јас потекнувам од две така би кажал интересни семејства, едниве се егејци, другиве се власи и комбинацијата е таква да и со едниот дедо и со другиот дедо секогаш биле построги према мене. Ама па тоа ме научило во животот на дисциплина и ме научило дека не можам секогаш работите да ги добивам со така како што јас сакам, туку морам да се помочам. Јас тоа го правам со Илина. Често пати Сара многу знае да ми замери, да ме тргне на страна као остаја 4 години, има дете. Ама па јас живеам со една теорија дека ако веќе има право на глас дома и ако веќе се прашува што е како е, дека треба да се постават некои стандарди. Не сум строг до таа мера да бидам јас сум татко и јас ке ти кажам, туку секогаш сакам да го објаснувам тоа и да и ја обраснам причината зашто е тоа така. Гледам да сум праведен, најчесто и грешам, ама па само 4 години сум татко, така што веќе ќе се оправам. Дали си татко како Никола Кој или можеш да замислиш дека еден ден треба или на дечко да си фати? Нема бе на таа тема, жити, све, значи, многу сум осетлив на таа тема. Дури и Сара често пати знае да ме зеза овакво, кога ќе седнеме вака со пријатели и они, ајде, еве сега, ајде, пазет. Некако не можам уште да го сварам тоа дека ќе треба да дојде Илина со дечко и да заобјаснуваме. Најверојатно тоа ќе си дое со годините, зашто нели тоа е природен процес и дел од животот, како ја што сум отишол до некоја куќа да ме трпат мене. Ама не знам. Валја ќе чистам пипсил кога ќе доаѓа зетот дома, поимано. Дали дома ти го имаш последниот збор? Да. И викам, така е, драга. Седеме со прашање од Инстаграм. Ајде. Првото е, дали работата во радио ти е хоби? Тоа е многу интересно прашање. Зашто јас ја правам работата у радио да ми е хоби. Многу коментари добивам за тоа како јас сум репер, за како не треба да биде радио. Видел, заради тоа што ја неам влакна на јазик. И на радио често пати знам да си зборувам. И тоа твитерџиите знаат стално да ме утепаат, дека си зборувам тоа што мене ме засека и си зборувам работи кои што јас се вака и би ги кажал и со тебе. Заради тоа што имам одврзани раце, повеќе од 12 години сум во Сити Радио и благодарам на целата екипа на Сити Радио што ми ја дава можноста да сум секој работен ден со нив. Ама па од друга страна таа слобода, знаеш, некогаш знае и да ги премине границите. И има некои работи што може би да, некогаш не се за на радио, ама па од друга страна, тоа сум ја. Не можам да избегам тоа. Како реагираш кога ќе добиеш корпа за работа? Корпа за работа? Пример, некоја работа, валјда веројатно нема да ја добиеш аха, ти или... Аха, не бе зашто. Види, работа има за сите. Тој што сака да работи, има работа.
Најчесто кога кај нас како функционираат работите, нели, те бараат, даваш понуда и 90% одлучува цената. И сега никогаш не сум се лутел ако земах некој кој што бил поевтин од мене или ако некој кој што да речеме вреди повеќе од мене, затоа што нели реалноста е дека има луѓе што нели вредат повеќе од мене. На крајот од денот, гледам грешката да си најдам во себе и да видам што е тоа што направило да одберат некој друг. И мислам дека тоа ми е мотив што прави да се трудам повеќе за да бидам подобар. Сега колку сум подобар? Ќе види. Да. Колку пати неделно ја косиш тревата во двор? Еднаш, со тоа што сега ако доеш, не е искосена 3 недели, змии има да не изедат. Ама многу голема зезанција е тоа, најискрено. Значи, цел живот живее во стан, цел живот Сара има живеено во стан. Кога доев му куќа, сфативме дека куќа е за пензионер. Уживањето е супер, ако ми доеш на гости. Као гостин доаѓаш 2-3 сади, леле, колку ви убаво, дворче, куче, шета, маче, шета, желки, шета, сите деца трчат. Све, али кога ќе дојде моментот дека практично треба да средиш, треба да косиш, треба да спастиш чемпреси и не знам да расчистиш, си барам ново време. Зошто се понашаат како неиживеани на Инстаграм? Па зашто сме неиживеани, тоа е фактот и зашто ни се живее и сакаме да живееме и мислам дека Инстаграм, знаеш, ти викаш инфлуенсер. Ја воопшто не се доживам за инфлуенсер прво заради тоа што не сум инфлуенсер, мислам. Инфлуенсери има работа да бидат на Инстаграм и ја да ги прашаш некој од моите колеги што беа на телевизија сега с инфлуенсери, седат по сериозни часови на социјални мрежи, као по 8, по 9 сати, што е работно време. Ја тоа време го немам и не можам да си го дозволам и не сакам да ми е професија. Инстаграм од мене ми е хоби, Инстаграм од мене ми е уживање. Сара глеа се што правиме дома да стане на Инстаграм и ја тоа и враќам. И затоа може да делуваме како неживеање и реалноста е да, дека зашо да не сме живеани, не се живее. Се имаме една рубрика или-или. Ајде. Диджеј Маци или диджеј Боби? Уф, какво е ова прашање? Не, диджеј Боби, кој го врати Мац, брат, мислам друга армија, ама со Боби работам, на крај ќе ми спушти лизгачи, нема да има радио емисија. Кросфит или радио? Кросфит. Водителка или пејачка? Уф. Може пејачка. Добро, стани ли куќа? Куќа. Узо или виски? Виски. Зашто од узо си имаш начукано прво пијанство? Не е што си имам начукано прво пијанство. Што си имам гол бања ту Охридско езеро после узо. Сити радио или Идеалаб? Идеалаб. Ето. Добро. Фала што беше мој гостин. Фала ти многу на покана. Мислам дека не беше страшно. Не, воопшто страшно. Како ме спремаше Сара? Она полошо помине. Па не, ама види се. Она најверојатно имала други очекувања. Мислала дека ќе збори тука за музика, за ова, за она, кога си испердашил со приватен живот. Али мислам дека и добро си направил, зашто си стела прст на чело да размисли дали нешто добро прави. Така што фала ти многу.